Најпрво и основно, значи, СМ е професионална компанија која доставува предлог до владата. Во затворена седница на владата, и тоа треба да им го кажеме на граѓаните, цената на СМ кон универзалниот снабдувач ја носи владата на Република Македонија. Со ова нова влада, од почетокот на ова година, не дека немало зголемување за домаќинствата и за малите потрошувачи. Воведовме блок тарифи и веќе нема никакви поплаки и во Пазарен инспекторат, и во другите институции, во делот на цената на електрична енергија. И ова влада, на чело со господинот Ковачевски, така ќе продолжи. Јас ги имам пресметките, приближни, во делот на тоа колку би можела да биде цената од 1 јануари и согласно нашите проекции и разговорите, дискусијата што ќе го имаме во Економскиот совет, од денеска можам да кажам дека кризата нема да биде на товар на граѓаните, на домаќинствата и на малите потрошувачи, како што сме го направиле тоа до сега. Што и да се случи со производството на СМ, што и да се случи во електроенергетскиот систем, граѓаните никогаш нема да плаќаат повеќе од тоа колку што моментално плаќаат. Благодарам.